Ова е голема победа на граѓаните на Република Македонија. Им честитам на сите граѓани за денешниот празник на демократијата. Имавме демократски, фер, чисти избори. Имавме избори што се вистинска слика за волјата на граѓаните. Резултатот во вториот изборен круг беше очекуван и за нас, и за нашиот политички противник, но и за граѓаните. На денешниот втор круг од локалните избори, граѓаните ја потврдија победата и уште еднаш јасно се определија за целосни, сеопфатни промени, за поквалитетен живот за сите во Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата победи во огромен број на општини. Тоа за нас се две важни пораки од граѓаните. Прво, дека се движиме во вистински правец, кон правична и економски просперитет на Македонија, заеднички дом и татковина, едно општество за сите, одлучна да стане дел од евроатлантското семејство. Второ, дека најголемата одговорност за остварување на сите овие заеднички цели е на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на нашите коалициони партнери. И новоизбраните локални власти, и ние што сме во централната власт, не од утре, уште од вечерва, ја продолжуваме акцијата за живот и целосна посветеност на потребите на граѓаните. Имаме изгубени години за надокнадување, имаме нерешени проблеми што треба да се решат, имаме огромни очекувања на граѓаните кои не смеат да се изневерат. Зборот е збор, а ние нашиот збор го дадовме пред граѓаните. Јас го разбирам и чувството на порезениот. Навистина гледате и во вториот круг апелирам на одговорност, еуфориите да сгаснат. Пресериозна обврска ни дадоа граѓаните. Мораме да работиме, не само тие што добија подршка на овие избори, а со тоа потврди и подршката на централната власт. Мора да работиме сите заради интересите на граѓаните и на Република Македонија. Воредни парламентарни избори уште сега се знаат кои ќе бидат резултатите. Но дефинитивно Но дефинитивно однесувањето после еуфорија и победи беше типично за ВМРО-ДПМН како веднаш преминување кон некои наредни избори. Македонија има многу пред себе што да сработи. Треба да работиме упорно, треба да работиме посветено и тоа исклучиво во интерес на граѓаните. Затоа апсолутно немам никаков коментар за ваквите работи. Нема ниту една институција, нема ниту една меѓународна организација, нема ништо од тоа што беше прочитано денеска на пресконференцијата на Никола Груевски. Секако, јас само да потврдам дека слободно изразената волја, конечно на граѓаните, е тоа што е израз и на резултатот на овие избори. Изборите беа фер, демократски, регуларни, кредибилни, кристално чисти. Јас верувам дека тоа мнозинство ќе расте. Според сите сознанија се охрабруваат пратеници и дека тоа мнозинство ќе расте. Тоа не значи можеби преминување од една политичка партија на друга, но знам дека мнозинството за реформите, мнозинството за интересите на граѓаните, мнозинството за перспективите на Македонија сигурно ќе расте. Затоа реков тоа што секако ќе го дебатират и органи и тела и на политичките субјекти и од владеачкото мнозинство и на политичките субјекти од опозицијата, но на крајот јас само го споделувам моето чувство, а тоа е одговорност. Граѓаните очекуваат од нас одговорност, очекуваат работа, очекуваат посветеност. Затоа што, навистина, локалните избори се многу важни, општините се многу важни за граѓаните. Сега, со овој израз на слободната волја на граѓаните, останува конечно ние политичарите да им вратиме на граѓаните со добро, со дела, со резултати, со повисок стандард, со перспективи и со интегративни процеси за сите.